Građanite ima pravo na vozdušen saobraćaj na svetsko nivo. Vo 2010. godina počne izgradbata i rekonstrukcijata na aerodromot Aleksandar Veliki vo Skopje, odnosno Sveti Apostol Pavle vo Ohrid. Vo 2010. godina ke имаме модерни и нови аеродроми во Скопје и во Охрид. Проектот вклучува изградба на нови објекти, реконструкција на постојните објекти и писти, изградба на паркинзи, набавка на нова опрема, нов карго аеродром во Штип. Граѓаните имаат право да знаат. Повеќе информации за проектите на веб страницата mtc.gov.mk. Министерство за транспорт и врски. Македонија во движење.